Ова се остатоците од куќата каде 35 годишната Моника Илиевска од Велес го поминала детството. Тежок е животот на оваа мајка, која ги има само своите три малолетни деца и сака целосно да се посвети на мајчинството, но нема свој дом. После 4 години поминати во затвор за кривично дело кое го извршила со нејзиниот сопруг, вели дека не се чувствува виновна, но ја платила цената и има намера да заврти нова страница во животот. Во судот во Велес тече постапката за развод. Се трудам за моите три малолетни деца и колку до ден денеска, значи, јас сум ностоп излезена. Некој може би и ќе помисли, секои различни мислења има, не можеме да кажеме дека сите се исти од луѓето, секој различно гледа на работите, може би кога излегувам, кога гледаат, се викаат каде одиваа, а моето е место е само до Центарот за социјална работа Велес, до другите установи каде би можела да се обратам и каде што би можела да добијам и стручна и правна помош, а у едно и да добијам помош, значи покрив над глава со трите деца. Најнеопходен во моментов е покрив над главата, зашто веќе испратила барање до Владината комисија за решавање на стамбени прашања. Моника е невработена и не може да плаќа кирија, но е подготвена да работи за да им пружи поубав живот на децата. Јас се надевам на поубав живот, затоа што многу мака имам истргано во животот. Сум работела и пред тоа во текстилна фабрика и би работела пак на некое друго работно место доколку ми биде овозможено. Не згаснува надежта кај оваа мајка, дека со помош на хуманите луѓе и институциите, ќе успее да пронајде дом за себе и за своите деца.